Владата на својата прва седница донесе повеќе одлуки за именување на раководни кадри на државни институции. Според одлуките, Игор Јанушев е именуван за генерален секретар на владата. Ивица Томовски е нов директор на Службата за општи и заеднички работи. Елена Петрова е директор на Управата за јавни приходи. Бобан Николовски е именуван за директор на Царинската управа, а Александар Јанев е назначен за директор на Бирото за јавна безбедност. Освен овие, нови раководни имиња има и во следниве сектори. За државен секретар во Министерството за внатрешни работи е именуван Сашо Петрушевски, а за шеф на Канцеларијата на претседателот на владата е назначен Владимир Неловски. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Северна Македонија Цветан Трипуновски ја информираше владата за штетите од невремето, при што беше задолжено од општините да прибере информација за проценка на штетите од невремето, за да се направи проценка на износите на штета. Владата расправаше и за зголемувањето на пензиите од 5000 денари, при што беше потврдено заложбата и беше одлучено ова зголемување да се реализира на два пати, од кои првата исплата од 2500 денари ќе биде во септември, а втората од 2500 денари ќе следува во март.